Чак тамо они црно, шо леш? Што смо фрли ми блоку. Абе, тој натамо иде на кој да се дишиќаме. Бегај на ово. Чудна дупка се појави во дворот на семејството Азировиќ од Куманово. По површина изгледа мала, но однатре се шири од двете страни. Семејството Азировиќ живее во Германија, а сега се дојдени на одмор. Во петокот, додека домаќинката го очистила дворот, забележала нешто чудно. Таа вели дека дупката се отворила одеднаш. Ја пати да чистам и после две дани скочи таа рупа. И мене би беше тоа многу просто чудо. Ја мислам дека мала рупа, он тоа 6 метри, што знам колка широчка. Како изреагиравте, што направивте прво? Мене ми чудо, ја се почнам да спавам тука. Сега спиете тука во кучата или? Не е баш толку стабилно, он иде кај мајка си, а кај мајка не идем да спи. Много угрозно тај рупата. Домаќинот исто така изненаден и исплашен и не знае што да прави. Дупката е на само 4 метри од куќата, тој стравува да не пропадне целата куќа за која вели дека работел 20 години во Германија. Во опасност е и куќата на соседот, која се наоѓа во близина на дупката. Плашиме се да не спадне куќа од таму, ова е исто. Може овде има куно, ова е бункери. Не знаме ташно, он тако се види како на место, како бункер. Кругло е како јабок. Колку метри? Можда 7-8 метра, 5-6 метра, не знам сега таш. Она е широко лево десно. Под ридот каде се наоѓа куќата на семејството Азировиќ има 4 тунели. Селвер вели дека оваа дупка можеби е дел од тунелот. Центарот за менаџирање со кризи излезе на терен и констатира дека станува збор за скривница или воено депо, што служеле за криење во време на бивша Југославија. Првиот човек на Куманово, Максим Димитриевски, за изјава за ТВ21 вели дека ваквите објекти се запоставени и дека за нив не водат грижа надлежните институции. За сите објекти од ваков карактер не се води соодветна институционална грижа. Со нивното пропаѓање доаѓаме и до вакви непосакувани појави. Во овој случај, значи сите надлежни институции кои што се задолжени во делот на заштита, спасување и во делот на безбедност, треба да се координираат и државата треба да донесе соодветни акти со кои што ќе ги задолжи институциите, ќе обезбеди буџетски средства за да може да се санираат последиците од ваквите појави и воедно и да се превенираат со тоа што ќе се одржуваат во одредена состојба самите вакви објекти. Детали во врска со оваа дупка ќе бидат изнесени по утрешниот состанок на Советот на Општина Куманово. Иако дупката се наоѓа на приватен имот, незината основа се наоѓа на државен имот и поради тоа Димитриевски рече дека општината ќе помогне во нејзино санирање.